Ако речам дека ве уби пресилниот збор, неумерените зборови за вас говорат, не за мене. Не менувам ставови, напротив, истово го говорев и кога се работеше за законот за ДДВ-то. Споредбата со законот за средното образование не ви држи. Еве ќе ви кажам. Значи, во тој закон се посочува дека за време на криза, за време на вонредна состојба, значи тоа е амбиентот, многу подобро решение е со закон да се утврди што ќе се полага, одошто дискреционо да се одлучува. Не ви држи споредбата. Зошто? Бидејќи таа одредба се однесува директно на учениците. Ова се однесува на општините. И дека е стар закон, исто така не држи, бидејќи членот ви кажува дека ќе се применува оваа одредба од 1 јануари. Инаку, полошо нешто од тоа дискреционо да се решава за учениците од средно преку политички пазар нема. Ви благодарам. Да знаете. Бидејќи исцрпена листата на